Берово ќе добие нов туристички комплекс кој ќе се наоѓа во Беровската околина. Во рамки на комплексот е предвидено изградба на хотел А категорија со пет звездички со подземен и отворен паркинг простор, здравствено-рекреативен објект Солемар, спортски игралишта и многу зеленило. За таа цел Боров Еликсир Доел Скопје распиша јавен повик до сите лиценцирани правни субјекти за учество во изработка на основен проект за туристичкиот комплекс во Берово. За планираниот комплекс досега изработени се проектна програма, идеен проект и физибилити студија, а изградбата на туристичкиот комплекс наречен Боров Еликсир се предвидува во делот за намената хотелски комплекс, здравство, спорт и рекреација во општина Берово. Комплексот ќе биде лоциран на патниот правец Берово-Струмица во непосредна близина на пристапниот пат за село Русиново. Во рамки на локацијата предвидени се повеќе функционални целини, од кои секоја одделно во рамки на предвидената дејност на комплексот може независно да функционира. Хотелскиот комплекс е предвиден за мултифункционална туристичка дејност, како што се рекреативен, здравствен, спортски, деловен и други видови на туризам, кои во понатамошната разработка на дејноста во основниот проект ќе бидат попрецизно представени и разработени. Во идејниот проект се предвидуваат изградба на пристапен пат за моторни возила и пешаци, отворен и подземен паркинг простор, здравствено-рекреативен објект Солемар, хотел од А категорија со пет звездички, покриен пазар со простор за угостителство, отворен базен со пратечки објекти, бунгалови, мини езеро со пратечки објекти, партер со високо и ниско зеленило, спортски игралишта, како и отворена сцена. Право на учество во јавниот повик имаат сите правни субјекти кои поседуваат Б лиценца за проектирање и имаат стручен кадар и проектантско искуство во проектирањето на спортско-рекреативни објекти, хотели и угостителски објекти од највисока категорија. Предност при изборот ќе имаат кандидатите кои проектирањето ќе го понудат како влог во содружништво за изградба на туристички комплекс во Берово.